Сите земјоделци во државата, чии насади претрпеле штети од временските непогоди, ќе добијат финансиска помош од државата во вид на обештетување. За сега не е позната точната сума што ќе им биде исплатена, затоа што се уште се прават согледувања на размерот на оштетувањата. Потврда дека во владата се размислува за исплата на парична помош на земјоделците, даде и министерот за земјоделство Михаил Цветков, при што рече дека во текот на целата година имало лоши временски услови, па штетите воопшто не се за занемарување, односно кај одделни култури производството е преполовено. Штетите во сите области на земјоделието се огромни. Знаете, во Ресен имаше, каде што ја болката, имаше град каде што некаде 50% од родот е уништен. Сега грозјето, знаете дека исто така има огромни проблеми, са предвидувањата се дека околу 50% исто така е уништено. Секако дека и во градинарските култури гледате пиперката, патлиджанот, кој ще е отворено, исто така има проблеми. Значи, ние ги сумираме резултатите, ќе ги видиме кои се штетите и согласно средството кој што располага владата ќе бидат обештетени. Вие секако знаете дека јас тоа го веќе владата донесе одлука за за пченицата обештетување. Знаете дека таму веќе донесовме одлука за сите оние фармери кои што имаат површини до 10 хектари, дека субвенциите ќе им се зголемат за 3000 денари, односно од 9000 ќе добијат 12000 денари. Цветков рече дека во Министерството се следат состојбите со ширењето на болеста син јазик кај крупниот добиток, но не може да се стори многу таа да се спречи, па ќе се чека интензитетот на болеста да се намали по природен пат. Јас имав средба минатата недела со сточарите, со со агенцијата за храна и ветеринарство. Значи ја следиме состојбата. Некаде доминатата недела имаше некаде околу 1300 угинати овци. Се очекува дека овој број ќе расне уште, се додека значи траат овие топли и влажни временски услови, значи болеста ќе се шири. Вие знаете дека основен проблем за ова болест е комарецот кој што е дојден од Турција и нема друго решение осим да еве дојдат поладни денови да тој се да тој угине и со тоа и се прекине со оваа болест. Министерот рече дека единствена можност за спречување на болеста син јазик е со превентивно вакцинирање на добитокот, за што се разгледуваат можности едната година да се направи сеопфатна акција на територијата на целата држава. Истовремено тој најави дека се планира и сточарите да добијат соодветен надоместок за добитокот што им угинал како последица на болеста.